Дами и господа, понеделник, прв работен и уштеден ден за новинарската вистина. Одзад кулисите, вечерва по чешките рефлектори во нашата и ваша самовистина. За интригите во македонската јавност, низ новинарското секојдневие, за тоа колку крупни обвинувања може да излезат од едно буре, со контроверзниот новинар Зоран Божиновски. Открили каде завршија 60 милиони долари клириншки долг од бивша Југославија. Дали смета дека преспанскиот договор ќе помине оваа клучна фаза или пратеничките контрааргументи ќе доминираат над аргументите за македонските интеграции? Што мисли за амнестијата, за помирувањето и за пратениците кои што нагло го свртеа од десно налево, кормилото во парламентот? Дали во Македонија има воопшто новинарство и во чија функција е истото? Кој пласира, кому му се наменети лажните вести и по чиј патронат се шират? Ни треба домашен или странски булдожер? Зошто мисли дека од 2010 година живееме во лага, а како живеевме до 2010-та? Во рајот? Зошто веб-порталите се извор на лажни вести и како да се заштитиме сите од тоа? Како гледа на последното изборно собрание на ЗНМ? Смета ли дека е нестатутарно ограничувањето на нови членови? Кој му дозволи на Насер Селмани да го промовира Младен Чадиковски пред тој самиот да поднесе официјална кандидатура? Тајни служби, сметки во Белизе, корупција, ботови за лажни вести и сите актуелни теми кои го брануваат македонскиот медиумски простор. Кој го става народот во заблуда, а која говори вистината, вечерва на добро познатото место. На нашиот пулт, својата вистина ќе говори Зоран Божиновски, ексклузивно, на Канал 5 телевизија.